dragi prijatelji, ja sam Darijan. Ma, ja sam Marko. Ova epizoda... O, ja ne sam ovog sto. Ova Vidi epizoda... Ona. Ljudi! Ujen! To je drvo vo nebota, zakačena na žica. Okay. Значи ова епизода правиме дел 2 од истражување на чудни места. Во Куманово има многу. Ајде сега ова место е малку како кратко, ама ќе се прекачуваме таму да не зборуваме многу гласно за тоа што некам луѓе да не истерат. Значи за телефон. Не е полнач за телефон, Марко, што зборуваш? Или што? Некој некој за авто ова. За авто нешто. Тука има како многу листови, има има како чудно авто тука. Има тука сијалици малку. Да. И едно да лупни, стварно, да лупни луѓе. Тегла. Тука, пред да го почнеме видеото, најдовме лажица, скршена лажица. Ново стакло, уште една сијалица. Тука контейнер. Тука контейнер. Тука уште една. Тука флаша. Сода, јуди, сода најдов. Сода, сода бикарбода. Уште едно светло. Уште едно светло. Срце. Не знам што е тоа. Сега луѓе, вие мислам дека гледате преку овој зид што има, не сум сигурен. Мислам дека не гледате. Еве јас. Луѓе, ова е авто ова. Има работи тука. Утре луѓе ќе ојме во Којнере, таму има многу крипи места за истражување. Значи има таму реки, знаеш колку има масти од телефон на пазар, има фрлено све и свашта поквари телефони. Јас и мој другар една ќе истражуваме. Сега пак. Да, и сега е време. Каде што се прекачуваме? Што правиш бе, Марко? Тука има како... Лакво. Ова е коска! Луѓе, ја гледате ли таа коска точно тука? Луѓе, тука има многу срче. Ако умреме, ова е збот вас. Се шали, Марко. Па... Јам сам јас. Само некој да не ме види. Ова е многу тешка ситуација. Стварно, луѓе. Тука има пожар. Тука има ѓубре. Ете ги мачките. Ете ги мачките. Таму има мало детенце. Не знам, не знам кој е тоа, само знам луѓето викаат дека е многу како не точно дете. Се шалиме. Нормално се шалиме. Вау, мачката не гледа многу агресивно. Пис! Леме, уплаш, срцето ми застана. Тука има лопата. Лопата има тука. Луѓе, чекај, јас ќе пробам да го попадам. То, избега мачката. Сега Марко пробува да се качи. Ќе се качам на глудни, тука има лопата. Дај стрени се, Марко, јас да видам. Извини за ова лоша камерување. Спушти се, Марко, не можам да видам. Има мало играче, лопатче. Вау, ова е чудно место. Да одам ли да го взем? Јас ќе одам, чекај прво, Марко, да се прекачу. Дариан, камерата ја уништи. Оде, камерата ја вопи. Опа, се извинувам за мојот прст. Уу, така има и сечиво. Чекај, тргни, Марко, ќе паднам. Опа, се извинувам. Прво некој да не те види. За прстот. Мама, мама. Држи, снимаме, Марко. Опа, не си го покажува јазикот. Това е чудно. Дај сега камерата.
Окей, јас се прекачив. Сега го снимаме Марко, како пробува да се прекачи? Не се прекачувам. Еј, телефонот, прстот. Се извивам за мојот прстот. Прекачи се. Удрите лайк за да се прекачи. Опа, јас рипам долу. Има лопатче.